Ова политичка партија, суштината е да се постигне консензус, да се изгради консензус, да се изградат политики врз основа на различни мислења на многу луѓе. И јас тоа и раководството го правиме сето тоа во изминатите повеќе од година и пол време. Така било, така е и така ќе биде. И тоа е суштината на градењето на добри политики, да се сослуша секој еден. Но, да некој одработува за ВМРО-ДПМНЕ, јас тоа, како што кажав, нема да го дозволам. Вчера излезе некоја изјава дека има некаква платформа, некои луѓе кои што не сакаат ни да се потпишат, имале, пишува таму гревови, кажува дека ВМРО-ДПМНЕ била најголема партија, дека опозицијата била раситната, што може да се очекува тоа и што може да е позадината, освен да е тоа пишувано во Белата палата на ВМРО-ДПМНЕ и дадено на некои луѓе тоа да се презентира како некаква платформа.